Zdravo, zdravo, nasite. Danes povtorno imamo ogromno, ogromno zadovoljstvo. Su mene je dr. Žarko Kustić, a se razbira se družimo od jedna ubava, domašna atmosfera. Zdravo, zdravo i kako ste? Zdravo, zdravo Nadica na tebe, zdravo na vašite gledači. Dobro, hvala. Еве работно од дома, сите консултации што ги имам како тренер за личен развој сега се онлайн, сега се преку социјалните медиуми, така да сум постојано дома и едноставно им помагам на луѓето да ги подобрат некои свои аспекти од животот вака, преку видеоповици. Така. Сакам нели да и најавам и на нашите гледачи да ја кажем, да ја кажеме една убава вест, дека секоја недела имаме заеднички разговор, зборуваме на различна тема, па оние кои што се заинтересирани можат да ни пишат на порталот на Mnet или Кајвас за било каква нели консултација и било каква тема, а ние сме овде за да позборуваме нели на таа тема за она кој што тие го сакат. Се надевам дека нели сето тоа ќе допре до нив и сите тие совети кои што вие ги споделувате делувате, ќе им помогнат, а тоа е секако и точно. Благодарение на вас, многу лица се насмејани и многу лица ја имаат она позитивна енергија која што на сите нам ни е потребна во животот. Ние денес зборуваме на тема како да не подпаднеме под негативните емоции кои што се случуваат во околината. Тие знам дека може да влијат негативно нели, врз нашата психа. Па зошто тие настануваат? Дали ние самите си ги повикуваме? Гледај вака, позади мене е една многу убава скала на емоции за сите што сакаат да ја симна таа скала и да имат. Ке може да го има тоа или може да го земат од мојот Facebook профил Dr. Žarko Kostić. Таму имам оваа скала на емоции. Гледајте дека имаме високо едни емоции кои што се жолти, кои што се позитивни. Овие емоции се спокојство на суштествувањето, колку убаво кога се чувствуваме спокојни, така? Па после тоа доаѓаме игри, акција, развеселеност, ентузијазам, расположеност. Нова скала паѓа во црвени емоции кои што се малку понегативни, да кажем, или многу понегативни. Овдека е досада, веднаш под досада да тоа е негативни емоции. Антагонизам, љутина, огорченост, болка, не знам, скриено непријателство, непријателство, некој што луѓето ви се на скриено непријателство, се видела некој што има луѓе кои што отворено не може да ти наштедат, па скриено се обидуваат, позади грб ти зборат. Мислиш дека ти е најдобра другарка, му суштина таа е таа која што цел живот те оговари или те озборува и така натаму. Или некогаш имаш членови на најблиската околина кои што ќе се разочараш, ќе видиш дека ќе ти забеат нош у грбот. Подоле, под тие емоции се страф, под тоа е тага, не знам, апатија, безнадежност и така натаму. Како паѓаме надоле по скалата на емоции, полоши и полоши емоции имаме. Фактички сите овие жолти тонови, се позитивните тонови, од црвениве надоле, се емоции кои што у суштина се негативни не само за нас, туку и за околината, поради тоа што кога ние чувствуваме негативни емоции, таа емоција зрачи кон другите луѓе. Знаете, емоцијата е бран, има своја бранова должина, и таа емоција, ние која чувствуваме, не само што влие негативно на нашата психа, дури на нашето тело. Затоа во медицината ги викаме психосоматски болести. Психа е душа или ум, сома е тело. Емоциите дефинитивно влијаат на жлезденијот систем. Тоа дефинитивно после тоа влие врз целото тело. Така да што по-негативни емоции имаме, тоа е по-лошо за нас, но исто така е лошо и за околината, поради тоа што ние нашата емоција рефлектираме на околината. Зашто паѓаме, беше прашањето. Поради тоа што гледате во текот на животот ни се случуваат некои негативни работи. Тие негативни работи умот ги снима, баш како што сега го гледаат ова нашите гледачи, умот снима записи од се негативно што ќе ни се случи. Ќе се разочараме во животот, ќе ни почине некој близок, ќе, не знам, не дај Боже, ќе се разведе некој, не знам, ќе му раскине, ќе раскине дечкото, девојката, ќе му раскине на дечкото, ќе се разочараме на училиште, спортистот нема да може да продолжи со кариерата поради повреда. Тоа останува во нас, снимки се тоа од тие моменти, и тие снимки се складираат во еден реактивен или подсвесен ум, кој што потоа ни влијае на севкупната емоција и не спушта надоле по емоциите. Затоа ќе ги видите децава колку се нови убаво жолти тонови, како стареме, за жал за постарите гледачи, како стареме, обично емоциите ни паѓаат, и еднаш ќе видиш некој дете, ќе дое, ќе балава, он е цело ентузијастично, сака нешто да прави, и баба му ќе рече, немој тоа, седи тука ти, полека, чекај така, цер, и буп, мора детенце да седне едно столче, зошто поради тоа што неговата емоција е превисока за емоцијата на
може би неговата баба. Така да, емоциите во текот на животот, за жал, поради траумите и негативните работи што не се случуваат, паѓаат надоле, но има начин како да ги крене трубалото. Така. Вие рековте дека, значи, емоциите, негативните емоции може да се појават од било која причина. Спомнавме, например, дека дечко кога ќе раскина на девојка, развод, нели, не дај Боже, починување на некоја близка личност. Што, доколку таа личност ќе помине некоја од овие трауми и навлезе, значи, многу повеќе ќе навлезат незините негативни емоции. Како, например, таа да се справи со сето тоа? Добро, тоа е една техника, ја работам со таа техника и така им помагам на луѓето, меѓу другото, како да ги претворат тие негативни емоции у позитивни, поради тоа што тие негативни емоции сакале не ќе влијат врз нас. Знаете, да, многу е лесно на човекот да му речеш, ај биди среќен, ама тоа кој е тажен, многу е тешко да биде среќен след додека не се справи со својата тага. Гледайте сега, емоциите има начин и на друг начин како да ги контролираме. Оно што губаме е овие жолти емоции се фактички заинтересирани за иднината. Тие ги добиваат емоциите од целите. За жал, како луѓето паѓаат по оваа скала на емоции, они веќе не мислат многу за иднината, не мислат на целите. Они се заглавени во минатото и што им се случило. Така, ке видите некој човек што ви е лут, може би, или ви е огорчен. Он гледаше, држи таа слика од тоа што си му сгрешила ти на него. Он е се уште таму. Се се скарале со некој близок и после два дена он уште ти збори за тоа. Каде е со вниманието? Он е се уште у таа болна емоција. Така, он не излегал од таму. Така или некоја што видите имате, за жал, некоја ќе почне некој близок, луѓето со години мислат на таа случка, или некоја ќе се разведе некој брачен пар, огорчината или разочараност е уште присутна од тој момент. Така да дефинитивно многу моменти во животот може да бидат и на негативен начин пресвртница во нашиот живот. Но има начин како едноставно работејќи на себе, работејќи на самата свесност, за разбирајќи како тие на некој начин трауми од минатото не ограничуваат и не воздржуваат да бидеме и да креираме иднина. Фактички, тие негативни моменти се обидуваат, повторно не се активираат, поради тоа што ќе се обидат да не спречат истата ситуација да не и се случи пак. Ако имате некој девојче кој што било разочарано од едно момче, уште едно момче, уште едно момче, се оне огорчено на таа тема, брак, мажи, врски и така натаму. И не сака да слуша. Да, не сака да почне нова врска, поради тоа што тој реактивен ум тие слики и вика, чекај, еве го наредново момче, иста приказна како и претходните три, седи си боље сама, чувај си две мачки дома, секи ти биде боље со мачките, ама немој да земеш баш, да бидеш со него. Знаеш, тоа е грешката, поради тоа што тие трауми од минатото се обидуваат да не заштитат, но во животот мора да се осмелиме да живееме, тоа е храброста. Без разлика на тие трауми кои што ни се случиле, мораме да продолжиме понатаму, поради тоа што животот е помеѓу сегашноста и иднината. Животот не е помеѓу сегашноста и минатото. Така. Значи, не треба да мислиме на негативни мисли, да си ги повикуваме ние самите, пошто, например, некојаш знаеме да седиме сами во тишина и да зборуваме за онако што треба да го направиме или онако што ни се случило, па зошто се случило, па дека немаме храброст, па како можам јас да продолжам понатаму. Мислам дека сите тие негативни емоции не прават нас да бидеме храбри. И како што на неколку наврати спомнавме дека се зависи од нас. Зависи од нас дали ние сега ќе го живееме животот или ќе ги пуштиме сите шанси да ни избегаат од рака. Многу, например, влија и околината. Например, кога ќе слушнаме некои негативни емоции за нас, како да се справиме со сето тоа, бидејќи кај некои личности може да дојде до губење нели на самоконтрола, неизлегување од дома. Како треба да се справиме со сето тоа? Гледайте, идејата е дека имаме емоции кои што се рационални или разумни. Овие жолтиве емоции ни даваат сила, фактички тие ни се... Знаете, например, човек кој што е на ентузијазам. Ова емоција многу боја, многу ја сакам. Зборот ентузијазам доаѓа од два старогрчки збора. Ен значи во, ентузијазам значи потекна од зборот тео. Зборот ентузијазам значи емоција кој што имале боговите. Тео значи бог. Фактички ентузијазам ен во, а тео е Бог, ентузијазм потекна од зборот тео, што значи Бог, значи во боговите. Ентузијазмот е емоција каде што иташ напред, каде што си невоздржан, каде што сакаш да стигнеш како деца. Сте виделе кога сакаат нешто деца, кога се ентузијастични, точак нов треба да му купиш, и он цело време мисли за тоа. Гледате, тие ви даваат сила емоции. Например, тагата.
не знам, безнадежноста, апатичноста, огорченоста, лютина, тие не кочат. Гледате, тие ви се кочница во животот. И многу често, гледате, поради некоја причина ги активираме и ние самите. Не секојаш ги активираме самите овие емоции. Некојаш има причина дека ние самите ги активираме тие емоции. Некојаш сте виделе човек што е лют и антагонистичен, он се добива со таа емоција. Он е научен со таа емоција да доминира. Гледате, да. Некој доминира со емоција на жртва. О, па што ми напри, како ми сгрешивте и се цела фамилија околу неа. Зашто? Па. Затоа што таа емоција и помага да доминира и ја контролира. Некој што со пониските емоции ги контролира. Некој што му огорчена, некој што му љути, се он ти се правда цело време, ти се правда, зашто се љута, ма чеки, смири ми се. Така да луѓето некојаш намерно ви користат тие емоции, намерно, ајде да кажем, подсвесно намерно. Значи тоа и станува како вид на навик. Да, поради тоа што тие емоции им помагаат на луѓето да добијат нешто. Така или имате, например, некојаш, не знам, ја имав таква ситуација, имав повреда на колената и секојаш која имавме некој утакмица зашто тренирав кошарка, ја дојдеше некоја густа ситуација каде што беше надпреварот изедначен и ја требаше да одлучам утакмицата и ако губевме, малку некој ќе ме чупнеше за коленото и ау, те боли се, тебе многу го правиш тоа. Зошто? Затоа што ако те боли тренерот нема ти вика. Така. И сега, зашто? Зашто? Ако те боли коленото, сега ќе добивам сочувство и симпатија и разбирање од околината, ама ако неа повреда, да после ќе бидам ја крив. Така да некојаш луѓето знаат да ги, ајде да кажем, злоупотребат некои работи, но ке многу од луѓето тоа несвесно доаѓа и не знаат како, они не сакаат да ги имаат тие емоции, ама не знаат како да ги разрешат, не знаат како да се справат со нив. Ја ќе им кажам една вежба сега. Иако за ова има една посебна техника и доколку имате проблеми, јавете ми се, тука се моите консултации, за тоа и ги имаме, но ќе ви кажам една вежба која што е многу убава да се растеретите од тие емоции. Излезете надвор и не мислете. Обично премногу мислење ги разборичкува дополнително негативните емоции. Сте се скарале со сопругот или сопругот се скарал со сопругата и оне цело време се утакавга. Иде у парк да се шета, ама оне уште што со жена. Он се има дијалог. Абе, да, уште е у кавгата. Еде, уште е таму. Он не е у сегашноста. За да дојде у сегашноста, каде што у сегашноста ги нема овие негативни емоции. Гледате, овие негативни емоции се одминато. За да дојде у сегашноста. Излезете надвор, например, некаде у парк или околу некоја зграда или ако живеете во куќа околу куќата. Прошетете, ама не мислете, туку гледајте во предмети. Значи, само лоцирајте ги предметите. Зошто? Зато што така вниманието од таа слика мачна ви доаѓа тука. Гледате, луѓето многу често се у парк шетаат, ама они не се у паркот. Не искусуваат околината, не ни гледаат дека расцветале цвекињава, не гледаат колку субави боите. Зошто? Зато што со мислите се некаде. И за да дојдат у сегашноста, мора да го насочат своето внимание и своите мисли на околината, и да бидат тука и да ја гледаат околината. Да гледам слика, да гледам телевизор ако сум дома, најдобро е кога сте надвор, ќе гледаш у предмети, ќе гледаш у дрва, ќе гледаш у згради, ќе гледаш у некои работи за вниманието од таа подсвест која што содржи негативни емоции, да го извадим и да го донесем у сегашноста. Така. Жарко, каже ми, зошто постојат такви луѓе негативни кои што сакаат да направат хаос во животот? Што се хранат тие? Што прават хаос само затоа што се ниско со емоциите. Ама не сакаат тие да го прават хаосот, поради тоа што емоциите до толку влијаат врз нив, да они го рефлектираат тој хаос у кој што се самите. Имаш таков тип на луѓе кои што не се злонамерни, кои што не се лоши, но едноставно не знаат како да се справат со своите емоции, они се љути, они се разочарани, они се тажни и се тоа се рефлектира на другите луѓе и тоа влие. Знаете, поради тоа што емоцијата има, пак ќе кажам, бранова должина. Имате приемник и имате некој од каде што излага тој бран. Приемникот се околината, луѓето, така, кои што живеат со нив. Ако сте цело време со некој човек кој што е во страх, или кој што е во љутина, или кој што цело време ве критикува, сте виделе дека и ти стануваш таков последен период. Стануваш како него, стануваш со неговите мисли, стануваш со неговите емоции. Ако бидете многу често со луѓе кои што се многу негативни, кои што се деструктивни, после тоа и ти почнуваш да реагираш на тој начин, зашто тие фреквенции, тие вибрации, тие емоции доаѓаат у твојот ум и ти ги снимаш. Да, да. Станува дел од тебе, сакајки, не сакајки. Но има многу мал процент, имав за тоа емисија, ја рековме енергетски вампиризам, фактички дека имате од 1 до 5%, правев истражување некој на Google, дека од 1 до 5% можете да речете дека имате психо или социопати, луѓе кои што намерно ќе направат нешто кое што е неубаво.
кои што се, да кажеме, многу блескави примери на криминалци во обштеството, кои што се едноставно озлогласени, кои што кричеш овој стварно нешто не му ред со главата. Но имате исто така и до 20% на луѓе кои што седат некојаш по дома, каде што имате негативни луѓе, кои што не ги мислите дека се негативни. Така секој што дам примерот со бабичката и со дедот, имате некој брачен пар и сега, не знам, дечково и неговата сопруга требале секоја сабота да доаѓаат кај неговите, а у недела се кај незините. Арно, ама вторен и трета недела поред не доаѓаат кај неговите, цело време се кај незините. И сега, мајкава на дечково си седи дома и едноставно ќе почне да му збори на мажот. Глего бе синти, папучаре, глего како стана. Дебе еднаш да му кажеш, па мора ли све кај незините додати сега? Она му става негативни вибрации на мажот незин, на таткова. Таткова му е гајде, свика боле, е, деца да не дојат, ќе си уживам, ќе си гледам спорт. Он не е многу загрижен дека не е тоа што е втора медала поред. Ама, фактички све крва почнува да збори контра нив и почнува да му дава негативни идеи на својот сопруг. И сега третата медала ќе дојдат млади веќе ни дома, и еве го таткова затоа што он е више надразнетот мајкава, ќе почне да им се дери и вика, бе, ти зашто си вака? И ќе дојде мајкава која што го почнала целиот му обет и ќе му рече, дебе не им викај, е, еднаш дојдува, ај не мора сега се карате, ај ке седнаме, ке си ручаме. И се свикаш, кој е негативниот причала? Она е така, а она може да е искриено негативно, тоа сакав да ви кажам. Имате луѓе кои што се отворено негативни, имате некои луѓе кои што се скриено негативни. Имаме многу често луѓе кои што не омаловажуваат и ке ти кажат, ама ова најубаво ти го правам, ова го мислам за тебе, ова го мислам да си... Абе, ја ако не ти кажам, кој ке ти каже? А у суштина те толчи. Знаете, ке дое некој дете, ке донесе 5 минус дома и ке рече мајка му, дебе, еднаш со 5 ка да ми израдуваше. Мора ли тој минус да го донесеш? Она не му дава потврда дека донел 5 ка. Она ке се фати за тоа негативното. И сам само за тоа. Само за тоа ке збори. И гледате, луѓето кои што се негативни, они гледаат све негативно околу нив. Многу често родители веќе дојат ке им речат, Жаре, ама јас сум реален дека он е таков. Викам, вие сте реални, поради тоа што таа емоција на љутина. Само тоа гледате. Гледате, луѓе во гледаат каква што имате емоција. Тој што е високо со емоциите, тој гледа убави работи, затоа што убаво се чувствува. Тој што е ниско со емоциите, тој све гледа неубаво. Све му смета, ова му смета, тоа му смета. Зошто? Затоа што е негативна емоција. Сте виделе некојаш ќе купите некоја кола од салон и која ќе купиш колата, секојаш приметуваш иста таква кола у град дека се вози. Еј, а бе, уште една кола таква. Зошто? Зашо имаш ти? Луѓето гледаат околината тоа што го имаат они кај себе. Да, така тоа да те прашам, да. А дали таквите луѓе секојаш и смета им пречи некој друг што има поголема храброст од нив, што може да, да се соочи предизвиците, или на пример што има поголем успех од неговиот? Како ние да си ја задржиме нашата енергија на позитивни мисли, доколку имаме некој пријател таков? Прво што треба да знаете дека кога ќе влезете да се докажувате на тие луѓе, ќе изгубите секогаш. Зашто целта на пониските емоции на некој начин е да влезе у комуникација со вас и ти ќе паднеш на него, не вам долу тешко. Гледате, има начин, може тоа да го направим и ако ја зборам у моите лайв емисии, за како да ги креме. Да не реагираме никако, да кјутиме? Не. Да не докажуваме. Прво треба да препознаеш, можеме тоа да го направиме во една емисија, за 2 минути треба да препознаеш на кој ниво на тон е човеков. Добра. Зато што гледате, јас ако сум на високо ниво на тон, и замисли имам татко кој што цело време ми оди контра, кој што се цело време сака да ме навреди, кој што цело време сака да ми покаже дека грешам, и ја почнам да се правдам и влагам у таа кавга, ја секако дека ќе паднам на неговиот тон. Да. Ме разбирате, поради тоа што ја влагам у пајаковата мрежа и мувава кога ќе влезе у пајаковата мрежа, колку повеќе прета, толку повише е заплеткана. Да. Така да ние кога ќе почнеме да се објаснуваме со пониските емоционални тонови, нема шанса да не паднеме на нивниот. Имате две опции. Едното е да се останете на вашиот тон и да се бркате работата. Едноставно, дај му потврда, слушни го, но продолжи да го, ако секако тоа што го правиш е конструктивно. Тоа што многу често критиките се основани и некоја што го правиме негативни работи кои што не се добри и родителите не критикуваат, затоа го прават со право. Но зборам, ако имаме некоја конструктивна цел, ако сакаме да годиме својот пат, имате околу вас луѓе кои што се откажале од целите, многу често луѓето кои што се откажале од целите, ки ги критикуваат другите луѓе кои што имаат цели. Поради тоа што на некој начин ги нервира тоа. Знаете, они се откажале. Кога се откажат луѓето од целите,
Обично тие што имаат свои цели што ќе успеат им смета. Така луѓето кога ќе се откажат, што сакаат да ви покажат, дека стварно не може Македонија да се успе, дека стварно нема добри бракови, дека стварно нема, они ќе се обидат да ви докажат тоа што од кое што они се откажале. Зашто човекот сака да е управа, ама тоа не е точно, не е вистина. Значи ако јас си верувам во тоа што е добро, и јас си верувам во луѓето и верувам дека ќе успеам, јас си го чувам тој мој простор, наде, поради тоа што глеј, твојот простор е твоја одговорност. Еднаш дава пример. Замисли како некој кој ќе ти влезе у дневна соба, ти дојде со ѓубре, црна вреќа ѓубре. Ти му викаш дојде на гости, влези. И му ја отвораш вратата. И он ти вика чекај ѓубре, ќе ти го фрлам сега. Така исто е сувот, ке дојде ќе ти фрли вреќа ѓубре и ќе се отиде. И сега си викаш ти што да правам со ѓубрево, ама ти го трпаш. И нареден пат овој пак ќе ти звони на врата комшија, ви слушај, дојдов малку ако може ѓубре ти фрлам. И ти викаш ај дојди влези фрли ѓубре. Така. После вториот пат кога ќе сватиш дека ќе влезе човек во сака ѓубрето фрли, нема да му отвориш врата. Да. Тоа што чистината на твојот дом, на твојот ментален став е твоја одговорност. Затоа, гледате, има многу емисии, многу е тешко ако имаме вакви негативни луѓе дома и се блиски, но ако имате некои што ви се пријатели или подалечни луѓе кои што цело време се негативни, наједноставно е прекини го контактот со нив, поради тоа што на тој начин не му дозволуваш ѓубрето да го фрли кај тебе дома. Ако имаш некој блиски, е потешко, затоа имав цели две емисии, може да ги гледаат кај мене на мојата Facebook страна. Така. А значи ние треба да се отргнеме од оние луѓе кои што се навистина негативни, нели ако станува збор за некој пријател како што ти спомена, доколку станува збор за некој и член нели од семејството, треба да го водиме нашиот пат да размислуваме нели позитивно, дека не треба да се докажуваме. Или на пример ако слушнаме некоја критика да размислиме, првен да размислиме дали тој има право да ни го каже тоа нам. И, значи, како што кажавме, се зависи од нас. Како ние ќе ја прифатиме таа информација? Исто како што сега ти даде пример за ѓубрето. Доколку се попуштаме, нели, доколку секојаш му отвараме вратата, мислам дека ние го немаме веќе нашето јас. Така е. Затоа што, гледи, твоето јас е твојата моќ. Затоа што што сакаат луѓето што постојано да те критикуваат да направат? Сакаат моќта ти одземат. Гледате, критиката е убаво, ако на три потврди, пофалби, добиеш една критика, окей. Лете, ја имам некој кој што тренер, кој што три пати ке ме пофали, ке ме рече, жарем ова, мора да го коригираш. Окей, сум ја. Ама ако имате тренер или имате родители кои што постојано го критикуваат синот, синот ке развие дзид помеѓу него и помеѓу родители. И тоа е многу нормално, затоа што кој сака да е постојано критикуван? Никој. Мора да најдете начин како таа критика да не звучи како критика. Ако сакате некого да подобрите, не можете преку критика. Можете преку пофалба, три пофалби и една критика. Зошто? Затоа што човекот ако цело време добива критики, он го затвара менталниот простор. И после тоа не ти слуша, нит па ти верува. Да, може и за некоја работа и да се откаже, да се разочар. Па да, ако он постојано е инвалидизиран, постојано е направен дека не е добар, постојано му кажувате дека некој не е како што треба, и ако он го прифати тоа, тоа е грешката, греш. Он ја отворил вратата, ѓубрево е више ставено таму. Замислете, имате некоја мало девојче цело време живее со бабата или со мајката која што ја инвалидизира. Глема каква си, заникав си, се здебели, не јади толку, мрсна си у главата. Пази, зошо, ќе замирисаш девојче си, туширес. Што и да избори, и сега, тоа и прави несигурност на девојче, она умот ги снима тие работи. И сега, после 20 години, ќе има некој дечко ќе каже што си убава, не е се здебели, глема каква си, косава не ме средена. Она почнува да се ги зима тие зборови кои што мајки или баби ги кажал. Да, и ги вметнале во глава. Ниедно дете не се само инвалидизира. Гледе го кубав пример ќе ви дам. Ке го прашате некој дете, добро си, ке рече, добар си. Знаеш ова? Знам. Ниедно дете не му е природно сам да каже дека не чини. Никоја. Да. Не знаете тоа, затоа што гледате, тоа не му е ставено у главата. Ама остави го, ти викам со некоја баба или родители кои што постојано негативно зборат за него, он ќе го прифати тоа. Гледате, тоа е како што кажа на моја предлога, кој имате шајки, ќе почнете клинци да редите унутра и после кога ќе извадиш клинциве, овакво даскава има дупки. Гледате, тоа е со умот. Тие негативни работи оставаат трага. Затоа мора луѓето да знаат дека ништо со критика, само со критика не се добива. Зашто секој човек прави многу добри работи.
Денес кај ке дојдете и ке видите, не знам, женава направила феноменален ручек или направила пет добри работи, ама мужов ако е негативен, он само ке рече, шо мане си, одма го гледа тоа што е негативното. Да, ама нема, не го пофалува пет убави работи кои што женава ги направила. И од секако дека жената нема се чувствува. Или мажот. Имате некој маж кој што 100 работи ке направи како што треба, жена му бе ниједна што има да го пофали. Зашто? Зато што она така одраснала. Зашто мајка и била тој војникот у фамилијата кој што не ја направила да биде цврста жена, дека не сме да дава пофалби за да не ги размази децава. И сега, гледате, она ја превземала карактеристиките од мајка и сега она е мајка и она така се однесува кон сите, ама е деструктивно однесување. Да, да. А дали тие негативни мисли може да, да доведат до стрес? Апсолутно. Гледате, тоа велиме што е психосоматска болест, психо е ум, сома е тело. Ако почнеме да мислиме на нешто негативно, веднаш ви имате рефлексија у телото, но учесто ке почувствувате тоа во стомакот или нешто негативно ви се случува, да. Поради тоа што мислата предизвикува емоција, емоцијата предизвикува реакција во телото. Така, ако имате пример, некој детенце било подлегнато на врсничко насилство или популярно булинг, што го викаат, и цело време у тоа оделение и таму ме е насилникот и може би не ме убаво. И што се случува кога детето секој ден, зошто децава не ќе дидат некојаш на школа? Затоа што не ќе да влезат во истата околина која што им предизвикува стрес. Оно што дома чувствува неубави чувства у стомакот. Гледа, уште не отишол на школа, самата мисла, леле, треба сега да отидам таму да се соочам со учителот, со овој што ме малтретира. И он добива телесни реакции. Така да дефинитивно мислата, емоцијата, овие сите негативни емоции се стрес. Така. А што доколку имаме, например, некој близок пријател, како што споменавме на почетоко, кои фази треба тој да ги помина за да биде подобар? За да се коригира, за да се смени себе? Да. Леде, прво е една работа која што е многу битна луѓето да ја сфата дека самата помисла дека треба се подобрат е големо ниво на свесност. Многу често луѓето што се најголеми проблеми, они не мислат дека имаат проблем. Да, да. А знаеш зошто? Ти се извинувам. Постат на виста, например, некои луѓе кои што ти, колку и да изборуваш, например, дека не треба да ги интересира туѓиот живот, дека не треба пред се да оговараат, дека треба да го гледат својот живот, тие настојуваат и настојуваат да оговараат. Например, доколку станува збор, како што кажав, за некоја наша близка личност, како ние да ни кажем да се прекине веќе со тоа? Не можете доколку она сама тоа не го види. Значи, ја за луѓето кои што се во тоа ниво, зависи од кој тип на луѓе се. Ако се од овие 1,5 до 20% што доаѓа, што кажат дека се, нето 80% од луѓето се социјални бити и сака да се подобрат. Ама мал број, 20% максимум. Тешко да се променат. Ти му викаш, слушай, ми сметала, он продолжува. Многу често имаме у нас кои што не може да се променат, наде за жал. Многу им е тешко да прифатат помош. Зошто? Зашто тие луѓе функционираат, ја морам да сум над тебе. А ако прифатам помош од тебе, он така мисли, дека јас сум под тебе. Ама суштина прифатјањето на помош го зајакнува битието. На секој човек му треба помош. Така, не значи дека ако примам помош, сум послаб од некога. Ама овие луѓе, кои што нема да се сменат, он сака да доминира врз тебе. Цело време неговата пресметка е како да те спуштам под мене, ја да сум на тебе. Да. А што, например, ако истата личност им се случило истото што таа некојаш го правила на некоја друга личност? Дали тогаш би се променила? Дали тогаш би ги променила незините ставови, например, за животот? Може. Знаеш, некогаш дадени работи кои што ќе се случат у животот, ти се на некој начин што го викаат wake up call, или на некој начин отрезнувачки момент кој што ќе те разбуди, момент на будење, така? А многу луѓе тоа имале свои моменти на будење во нивниот живот. И ја, знаеш, пред многу години дојдов до ситуација каде што ќе речам кај е Жарко кој што ја го знаев. Јас се загубив. Знаев дека можам да сум многу подобар. Но еден период поради дадени трауми и мене што ми се случувале, се загубив ја. Ја не бев ја. И во тој момент побарав помош, почнав да читам литература, почнав да работам на себе и гледате, едноставно се сменивте, ама не морате да го допрете дното за да направите промената. Не морате да отидете на завар секојаш која треба се извади завод. Најдобро е доколку човекот свати дека секогаш може повеќе од тоа што е.
И тоа не мора да е стресно да излезете од вашата комфорт зона. Излегување од нашата комфорт зона, најубавиот начин за излегување од комфорт зоната е да речеш, окей, што е тоа што ја и како можам ја да пораснам. Фактички Ајнштајн рекол користиме 10% од потенцијалот, 90% е се уште тука да го откриеме. Ама да. Како го откриваме? Преку себеосвестување, преку растење, преку учење за себе, учење за умот, гледате, учење за емоциите, учење за луѓето. Имаме живот каде што знаеш што се денеска у животот ќе ти дадат упатство за ќе купиш фен, имаш упатство за овако, ќе купиш машина упатство. Никој не ти дал упатство за животот. Мораме да почнеме да го читаме упатството за животот, затоа што имате книги, литература, филозофија која што објаснува многу работи за животот и како да ни е полесно. Така. Значи, треба самите на себе да поработиме многу повеќе за да си ја вратиме нашата самодоверба и сите тие околности, нели, негативни емоции кои што ги слушнеме од околината, треба да знаеме сами да ги прифатиме и сами, така, да си избореме со нив. Не мораме да ги прифатиме, да, на пример, гледи, ако ја гледам дека некој човек е огорчен, вистината е дека тој не е огорчен поради мене. Многу почесто тој се огорчен поради себе. Гледаш, ја пример ќе ти дадам. Така, мојот татко исто беше лекар и јас завршив медицина и татко ми сакаше да го продолжам тој негов пат. Гледаш, татко ми цело време имаше страф ја да сум лекар, зашто тој не знаеше дали ќе успеам или нема да успеам ова што го правам. И гледате, ја ако, а ова е мојата желба, јас го живеам тоа што го сакам. Е сега, ако ја се подвргнев на желбите на татко ми само да ме сака, значи, татко ми на некој начин, со неговиот антагонизам кон мојата професија, што ти викаше, за да те сакам, биди доктор. И сега, ја требаше да останам у професијата, ама да се променам јас. Знаеш, јас знам кој. Ама сега, за да он ме сака, и ќе направам компромис и ќе станам нешто друго. Ама немаше да биде доволно ако останев општ лекар, раде. Ке ми речеш, абе, сите твои другари специализира и ти специализација фати. Па ќе требаше да специализирам. И тогаш немаше да ме сака затоа што требаше докторат да бранам. Или што и да е. Па да, требаше да. И сега, што правиш ти? Ти, за да те прифати околината, почнуваш да бегаш од својата кожа и да бегаш од тоа што си ти. Гледаш, кога луѓето не те прифатиат, начинот да те прифатат, е само остани на тој пат на кој што си, ако е добар и во кој што веруваш, и успеј. На крај, знаеш што, сите ќе те тапшат по рамо и ќе те речат, знаевме дека ќе успееш. Ама вистината е дека на почетокот никој не врвал од тебе. Ама знаеш што е најголема грешка? Луѓето минувајќи се да ги задоволат другите и да бидат сакани од другите, ќе си изгубат себе. Нема поголема болка у животот од која ќе си изгубиш сам. На крај тоа е проблемот. Се губиме за да ги задоволиме некои други луѓе или да не нас зборуваат, или се губиме за да едноставно живееме за околината, но тогаш ќе се загубиме како битија. Е тогаш е многу потешко. Така. Треба да имаме свој став, да се избориме со сите предизвици и пред се, доколку слушнеме некоја негативна емоција, како што кажавме, да позастанеме, да размислиме дали ние сме на вистинскиот пат. Доколку сме на вистинскиот пат, мислам дека таа листа на позитивност треба секогаш да ни биде на прво место. Да се смееме, како што кажавме, да уживаме во животот, бидејќи самите ние ја пишуваме нашата судбина, да речем. Како за крај, дали да кажеме на гледачите некое мото, за да се водат кон тоа, за да се останат на свој став, да имаат своја самодоверба и никако да не ги да не допира до нив сите тие негативни емоции. Да, гледате, ако имате цели и немате време фактички за да слушате други муавети, кога немате цели, многу сте загрижени за што другите ќе кажат. Кога сте на вашиот пат и кога сте посветени на целта, немаш време за да ја слушаш галамата околу тебе. Да. На некој начин, зашто ти си у својот универзум, у својот филм, така у својата зона. И тогаш е најболо. Но оно што сакам да му го кажам, ако не се ценат себе си, другите нема да ве ценат. Значи, мора вие да се цените себе си, мора вие да се сакате себе си, мора вие да верувате во себе. Ако ти не веруваш во себе, околината нема да верува во тебе. Ако ти не си сигурен дали ќе успееш, нема ни татко ти, ни мајка ти, ни другите да бидат сигурни. Ако ти не си имаш достоинство и да се цениш сам себе и да не дозволуваш критики, другите ќе те критикуваат затоа што сваќа дека тој простор е слаб. Секој ќе ти отвори, ќе ти чука на врата ако знае дека собираш ѓубре. Гледаш, нема потреба да има доле пред зграда да го стои ѓубре. Тоа ќе рече, ќе влезам ќе не го стана. Гледате, ако речеш слушај дека нема ѓубре и има граници, тогаш го креираш и го штитиш својот простор. Морате да го заштитите вашиот универзум, поради тоа што вашиот универзум е домот во кој што
вие како духовно битие живеете. Така. Јас мислам дека треба сите да го запамтат примерот за ѓубрето, бидејќи на вистина е одличен. Тоа е исто како кога му даваш шанса и шанса на некој и кога ќе видиш дека тој веќе праве на вистина многу грешки и дека те повредува на некој начин, мислам дека не треба веќе по не знам кој пат да му отвориш вратата. Мислам дека подоцна тој треба да свати што се е направил за да тебе те повреди и ти веќе го имаш тоа право за да не комуницираш со него. Да. Мислам дека тој пример е на вистина многу, многу одличен. Хвала ти, Наде. Жаре, јас сакам... Таква мубав ден на сите наши гледачи. Бидете со нас, да. Бидете со Наде. И, еве, ние ќе имаме понатамошни емисии. Пишете ни што сакате да слушнете. Тука сме да одговориме на прашање. Ние сме тука да им помогнеме, особено ти, а ние и гледачиве сме тука, јас и гледачиве, сме тука за да ве слушаме вас и да се водиме кон вашите ставови во животот, за да бидеме среќни и да не ја забораваме позитивната мисла и да се смееме, бидејќи животот навистина е убав. Ти благодарам уште еднаш и поздрав до нашите гледачи. Чао, чао! Поздрав, чао!